Во последно време во детско одделение има повеќе донации, за што сме многу благодарни, бидејќи на тој начин сознаваме дека многу се мисли на младата популација која што претставува нашата иднина. Исто така голема благодарност и за оваа донација, за она што ни е потребно во детското одделение, а тоа се 40 постелнини и 40 перници. Се надевам дека и понатаму ќе има вакви донации и се заблагодарувам во мое име, во име на директорите и во име на персоналот на Одделението за детски болести. Унијата на млади сили, како и секогаш, така и овој пат ја докажа својата хуманост на дело. Водени од паролата дека здравјето е најбитниот елемент за среќен живот, овој пат Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Месниот комитет Бончејца организираше хуманитарна акција, каде што на детското одделение од болницата Борка Талески во Прилеп се донираше 40 постелнини и 40 перници за потребите од болницата. Унијата на млади сили секогаш е подготвена да одговори на повиците од помош на граѓаните, како и на институциите во било кое време.